меморандум денеска, мислам, со ВМРО, мислам, нели, со млади сили на ВМРО и Сојуз, мислам, на слепи се склучи, мислам, значи да се соработува за проблемите, мислам, на нас, на слепите. И верувам дека, значи, мислам, во иднина ќе биде повеќе, мислам, соработката со ВМРО, мислам, млади сили. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ Општински комитет Струмица, како најголема младинска организација на овие простори, не делува само политички, но делува и хумано. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од централно ниво, а социјалната и хуманата политика се во подем, така да Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ во својот план и програма за оваа година има голем број на хумани проекти. Таков проект е и потпишувањето на меморандумот со Сојузот на слепи лица, односно лица со оштетен вид во Струмица. Така да на денешен ден потпишавме меморандум кој се заснова пред се на поддршка во општествените процеси на Сојузот на слепи лица, односно на лицата со оштетен вид, нивна помош во целокупното општествено живеење, помош при своите потреби, бидејќи лицата што со оштетен вид навистина им е потребна таа помош. Значи, институционални потреби, потреби од видот на здравствена заштита, социјални потреби, па и правни потреби. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ останува отворена за соработка и со други такви организации, така да целокупната младина, поточно целокупниот потенцијал, целокупните ресурси човекови кои се во Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ се ставаат на располагање на Сојузот на лица со оштетен вид. Ви благодарам.